Високите температури заедно со човечката намера или невнимание донесоа пораст на бројот на пожари во Штипско. За само една недела штипските пожарникари интервенирале 10 пати, од кои дури 7 се гаснење на пожари на отворен простор. На терен се работело во Карбинци, Калимерово и Лакавица. Ова е уште една потврда дека навиките на земјоделците тешко се менуваат, а ризикот од пожар на отворено во овој период е најизразен. Временските прилики или неприлики, како да ги кажеме, си го прават своето и опасноста од појава на вакви пожари е значително поизразна. Јас би апелирал до нашите сограѓани, пред се на оние наши сограѓани кои работат на поле и кои се движат по шумите, да внимаваат каде фрлат опушоци, како да не палат страништа, бидејќи вегетацијата е веќе во полна зрелост, температурите си го прават своето и секоја мала искра може да предизвика пожари од не согледеви размери. За евентуалната штета да биде што помала, Атанасов апелира за брза реакција при забележување на пожар. Многу е битно при палењето или кога ќе видат нашите сограѓани пожар, на истовремено, односно моментално да ја информираат територијалната противпожарна единица, бидејќи секоја секунда ни е многу значен и навременното стигнување до местото на пожаро значи помали последици, односно помали материјални штети. Инаку, освен пожарите на отворено, кои се карактеристични за овој период, расте бројот и на запалени моторни возила. Имаме зголемување на запаливи моторни возила и овде имаме значителни случаеви каде што бројката расте на ова, не знам од кој причини е, дали плинските несоодветни инсталации или електричните инсталации на нашите возила, но и тука имаме едно поголемо зголемување на пожарите. Сепак, за среќа, човечки жртви или повредини во пожарите нема. Сите тие зад себе оставиле само поголема или помала материјална штета.